оваа размена е нешто што сите нас не сближува, на, иако сме различни, да си ги увидиме нашите сличности и разлики. А, така, во Пирот да се надеваме дека да ги посетиме сите нивни знаменитости, ќе го дознаеме значајните места за нивниот град, историјата на градот и дека имаме интересни работилници преку кои ќе учиме нови работи. И сакам да искористам оваа прилика да се заблагодарам на организацијата Рајко која го финансира овој проект и се надевам дека во секои години ќе има пак повторно вакви проекти и ќе бидат многобројни во кои ќе бидат опфатени повеќе школи и повеќе деца и со години така да тоа да остане како традиција.